Почитувани, добре дојдовте во уште едно издание на Патот до успехот. Повторно ве поздравувам одовде од Белград. Овде одиме кај познати битолчани овде во Србија. Во Белград ја имаат поликлиниката АС Медикус Биорезонанс. Нина Синицки, Александар Синицки, успешни во својата област, Нина Синицки своевремено прогласена за жена змај предприемач. Ги имаат и керката Ана, која што е оперска пејачка, исто така успешна, и синот Владимир, кој што е радиолог. Интересна приказна, ве поканувам да останете со нас. Јас сум Мишко Иванов, вие гледате уште едно издание на Патот до успехот. Добар ден. Добар ден. Како сте? Почитување, како сте? Добар ден. Добар ден, добро ве најдовме. Како сте? Добро, хвала. Дошли во Белград да ве снимавме, видовме дека сте жена предприемач, жена змај. Да. Жена змај сте на вистина? Па не знам да ви ќе заклучите. Како е по дома? Таа е стварно змај. Да? Работи истовремено неколку работи. Импресивна приказна ќе кажам. Упатените веројатно знаат во Македонија за вас, меѓутоа тоа е мал број. Не знаат сите дека вие така битолчани, родени во Битола, да, дојдени во Белград, почнувате так со малку и веќе стигнувате до поликлиника. Квантна медицина, така? Да, да. Одамна пред 25 години. Поликлиника за интегративна медицина, која користи и класична медицина, ова наша, и квантна медицина. А имаме и вака и естетска медицина и физикална. Хипербарична комора. Така да многу можности пружаме. Да. Мислам дека можеме да влеземе, да не стоиме на правилата. Повелете. Беше премиерата на представата Свадбата на Мара. Тоа можда стари битолчани се сеќаваат. И ние, пошто бевме со уметниците познати, не викнаа на банкетот после премиерата. А јас случајно додев од Белград, тогаш баш на премиерата. А вие тога се запознавте практично? Да, на Свадбата на Мара. А јас живеам во Белград. После правевме свадбани. Работев и живеев, веќе имавме завршено факултет и јас и тој. И на Свадбата на Мара имаше после банкет, коктел, тука на тоа бифето познато во театар. И кој кого прв примети? Белграѓани во Битола. Таму се пееше и после секоја премиера се одржуваше вечер на дружење и пеење. Е, тука Сашо свирише гитара, јас пеев и тука се најдеме преку музиката. И преку музиката, не преку медицината. Не преку медицината. И неј се допадна како јас пеем, а мене ми се допадна како таа свири на клавир, па ме викна дома да свири на клавир и петки. Имавме заеднички другари од гимназија, па тие на некој начин и не поврзали, и пресудна беше таа премиера, Свадбата на Мара. Значи Свадбата на Мара практично не спојува. Така требало да биде, да, така требало да биде. Вие што работевте тогаш? Јас бев на клиника за уво, грло, нос, во студентска поликлиника, бев началник на специјалистичките служби, завршив магистериум и специјализација со 28 години, а покасно и докторат, да, и магистер и доктор на науката. Па рано се завршував, јас така некако почна се рано и рано се завршував. Чекај, се случувало, например, си свирите на клавир и си свирите онака и си раскажувате анатомија, не знам. Па не, така раскажување анатомија. Не, онака за релаксирање и во такава глава, анатомија, физиологија, патологија. Не, клавир служи за релаксирање после анатомија. После анатомија, физиологија. Залив треба озбилно учење, али затоа музиката ми беше добра релаксација. Само добро организирано време обезбедува успех во сите категории. И во очекување на Ана. Еве ја Ана. Здраво. Опа! Добар ден, моје почитување, како сте? Добро, вие? Добро. Добро дојдовте. Добро ве најдовме. Музичка академија, да, и други два факултети. Што е? Со вашата фамилија? Што? Па тоа, тоа е гени, да. Вие сите пеете? Сите пееме и свириме. И синот пее? Да. Сите пеете? Гитара, да, сите свириме, пееме. Па да ве замолам да испеете нешто. Може да ве замолам да испеете нешто, сите или да земеме. Па ќе го пуштиме спотот на Ана, кавеша. Спотот секој ќе го пуштиме. Овака како се загревате? Барем загревањето како иде? Како правите тоа? А па тоа не е глава за сите. Не? кога веќе сте вака фамилиарно музикално расположени, што е она што најчесто го подпевнувате или може нешто да слушнеме, сега не мора цели песни да пееме, да не се заседнеме и ние дома да нешто за вас, за ваша душа, да. Bitola, moj roden kraj, vo tebe sum roden, mene si milil. Bitola, moj roden kraj, jaz te sakam, za tebe pejam. Ми најеживте. Ми најеживте, браво. А она ше пејме ни е најчесто са тебе. Ајде, тоа се малко повисоко, не така која. Не вака малко повисоко. Од свадбата на Мара шо пее. Не знам. Видов и се заљубив. И таа е моја и на сопругата песна. Таа сопругата ми ја пејме. Ја велам, тоа е најубавата македонска. Може, да. Таман да из... Видов тебе и се заљуби, би сакал да те имам јас. Видов тебе и се заљуби, би сакал да те имам јас. И срцето да ти го подарам, пак не можам да те имам јас. И срцето да ти го подарам, пак не можам да те имам јас. Браво, браво, секоја чест. Секоја често, добро е, да. Кажев ја, ако се распееме, нема станување од овде. А и гитара, така е, земете и клавирот. Да. Може да се напијаме. Добро, мислам да го заокружем овој дел овде и да се, како видиме, време е за една моја психоанализа со ова. Да. Како што најавив, сега сме во... Ова е ваша лабораторија, што е... Ова е мојата ординација, каде што јас обавувам прегледи од квантна медицина, ага, односно снимање со термовизиски скенер и со биорезонантни скенер, а во другата просторија се обавува микрорезонантна терапија. Тоа е исто дел од квантната медицина. Тоа е една нова гранка на медицина. Што е квантна медицина? Па тоа е дијагностика и лечење со помош на електромагнетни таласи. Значи, и во дијагностика, и во терапија. Овие апарати ги регистрираат сите електромагнетни промени во организмот кои настануваат заради некое оболување. Значи, научниците од Русија во Институтот за биофизика ги измериле сите органи кои се нормални, нивните фреквенции, затоа што сите органи имаат некое емитување, некоја своја фреквенција на која работат. И кога настанува оболување, тие фреквенции се менуваат. И тие успеа да ги регистрираат фреквенциите од секој оболување во секој орган. Добро, со психоанализа веќе се занимавате или не толку? Да, така да не, имаме ние, тоест јас имам пациенти на психотерапија. А ова е посебно нешто. Ова е телевизор. Ова е термовизор. Термовизор. Тој што прави? Тој го снима, овде можеме на екранот да видиме, тој го снима инфрацрвеното зрачење и топлотното зрачење на телото. Тоа црвеното е лошо или? Тоа е зголемување на температурата тука, а ова плаво е намалување. Зелено е нормално. Значи, црвеното и плавото се патолошки. Те укажува дека има проблем, нешто така? Да, на некој проблем. И направен софтвер за термовизија, за медицински сврхи, пошто тој се користеше и во војни индустријски сврхи, а и на граница се ставува. Се направи софтвер за медицински сврхи, каде што се може се регистрираат едно 150 оболувања, кои може да се снимат со термовизија, каде што се гледаат сите топлотни промени кога настануваат заради некој оболување. И сега кога ќе го видите, го фаќам ова предпоставам спондилоза е тоа? Да, ова е спондилоза, промени на кичмениот столб се гледа. И на вратната. Кога ќе тоа црвеното, значи дека има проблем. И сега вие го дијагностицирате проблемот или... Го дијагностикуваме. И давате... И терапија може да се дај. Најчесто користиме микрорезонантна терапија, тоа е исто дел од квантната. Таа уште посечиме микро, предпоставам уште под главински влег. Да, значи тоа е лечење со електромагнетни таласи. Тоа е лечење? Да, кои лечат наместо со лекови, се лечат со електромагнетни таласи кои ги емитува апаратот со фреквенции на здравите човечки клетки. И поминува? И да, без лекови. Прва дијагноза и која се лечела во Советскиот сојуз пред 30-40 години беше чир на 12-палачно црево и бронхијална астма. Кога научниците видоа дека може без лекови да се лечат тие болувања. Се излекува? Да. Чир така се излекува подобро со лекови, отколку со лекови, да. Таму кај имало раница на чирот, нема појке ни ожидак. Значи, комплетно слудницата... Да, со тие електромагнетни таласи. Значи, тоа е едно епохално откритие на тие научници, али јас се насмеав кога во учебникот, пошто имам учебник, можам да ви покажам, со рецептура за сите оболувања кои се лечат со микрорезонантна терапија или така наречена квантно-информационна терапија. На почетокот пишува дека овој апарат е направен по теориските поставки на Никола Тесла. Значи, тие советски научници разработија таа теорија на Никола Тесла за електромагнетни таласи. и ја применија во медицина. Ова се руски методи во принцип? Ове руски методи, јас кога ви зборував за едно од клучните места кај што мојот живот се промени, тоа беше Битолскиот театар и Битола, а друго беше Крим и руското потекло. Кога одев јас кај татко ми на Крим на летовање, таму во тоа село, тој беше совхоз, кај што тој беше заменик директор на совхозот и главни агроном. Во тоа село тоа е нешто необично. Тука сите кои живееја се занимаваја со некоја уметност, со образовање, се дискутираше за опера, селаните одеја секој месец на опера во главниот град, се рецитираја песни и така јас почнав да се интересирам и за опера, за музика, за уметност, баш таму на Крим. И таму првпат зборувавме со татко ми и за квантна медицина, кој тој ја виде во градот кој е близко до неговото село, кај што имаше клиника за такви работи. Меѓутоа, тоа е една страна на приказната. Друга е дека во Белград во 90-те години дојдоа руски лекари кои се бавеа со квантна медицина и лечеа, и некоја судбина беше да баш во тој дом здравја кај што јас работев, изнајмија соба тие руски лекари, пошто јас знаев одлично руски, контактирав со нив, ги прашав што е тоа, и ти рекоа ова е лечење со електромагнетни таласи, нова метода. И така јас многу се заинтересирав и бидејќи бев незадоволен од класичната медицина која некои болести не може да лечи или не може во потполност да лечи, почнав да се интересирам и за квантна медицина, а предходно со сопругата завршивме и акупунктура. Се бавевме со акупунктура кај професор Шкорлев, да го спомнам покојниот професор Шкорлев, еден од најзначајните војни лекари овде, кој прв ја воведе акупунктурата во бивша Југославија. Тој е македонец, Антоније Шкорлев. Македонец? Да. Од Егиска, Македонија. А овие методи може да ги излечат лошите болести? Мислите на онколошки? Мислам на онколошки, да. Па да ви кажам, рецептура постои за тоа, меѓутоа Министерството на здравје не усмерува да такви пациенти ги праќаме на онколошка клиника. А иначе во Русија постои таква нешто? Постои, да. И се излекуваат луѓе? Се лечат во клиники со микрорезонантна терапија. И има успех, има резултат? Да, наравно, па тоа е, пазите, овие сите методи се дозволени од Министерството на здравје и на Русија, и на Украина, и на... Ние имаме лиценца од Европа. Зашто не се дозволува нови простори? Зошто не е? Па тоа се приказна за... Нова емисија? Тоа е приказна за нова емисија како западните методи се користат овде, а источните се подценуваат или заради тоа што некои земат некои провизии за да се рекламираат тие апарати кои се доста скапи, а овие не. Тоа е друга приказна. Ајде да го превршува муабетот, бидејќи ве чекаат и пациенти, барем новојдол. Ова што е? Мислам што е, се гледа дека е мозок, дека е глава. Снимање со биорезонантни скенер. И што покажува тоа? Каде овој биорезонантниот скенер снима сигналите кои ги органите кои ги даваат до мозокот. Тоа е една нова фантастична метода, тоа е нека да речем за 20-ти век. А како се снимува? Па така да се става апаратот на главата. Но влагаш во некој тие како се? Не, во комори не. Не, па што тоа? Ево сега како што вие седите, ставаме еден апарат на главата и тој ги регистрира сите... А ти чувствуваш нешто или не? Не, ништо не се чувствува, нема зрачење. Овие методи во нашата клиника се без штетно делување. Значи, ние и во диагностика, и во терапија немаме методи кои штетно можат да делуваат или да имат нуз ефекти. И ова што значат тие стрелки овие надолу, овие црвени? Тие се кога... Например, кај се гледа тука дека има проблем, дали има проблем? Да, кога апаратот ги снима тие промени, прави виртуелен модел на мозокот, на пациентот и ги засенчува тие промени, например, кои што се карактеристични за некое оболување. Например, ово што е? Тоа е, например, промена во циркулацијата на тоа место, во малите артериоли и капилари. А кај се гледа тоа? Кај се тие ноги? Ево, вака на овие. Аха. Али, ево видите, ова е исто мозокот. И тука се регистрираат овие као триоголници што ги гледате. Али не е тоа се. После се оди на така наречена ентрописка анализа. Каде што... Чека, ова што изгледа? Централниот е тоа? Мозокот со некои промени кои после се тестираат. Ево да видиме. Се тестираат на така наречена ентрописка анализа. Добро, и вие вака кога гледате мозокот. И тука ова може да се излечи со овакви методи? Например, ако има некој проблем, нешто. Ние 25 години славиме од ова поликлиника и лечиме веќе можда едно 20.000 пациенти сме имали кои сме ги лечили и излечили со овие методи. Ева рука. Ева, видите, овде излегуваат... Ова има во Македонија или не? Па можда има некој, не можам да се сетам. Видите, овде одма излегуваат и диагнозите. Кога го снимаме пациентот, видите, телото, жена. Ја, да ви кажем, не сакам да се снимам. Холецистит, остеохондроза, инсулински диабет. Не сакам да се снимам. Кој знае што ќе излезе тоа, ќе блишти црвина тама. Не, тоа е некогаш е добра ова метода што може однапред да ти кажи дека некои предиспозиции имаш за некој оболување и ти да преземиш нешто да не дојде до тоа оболување. А добро, има нешто вака за слабење, некоја метода, руска метода така за брзо слабење? Има, али мора и самиот пациент да преземи нешто. И тој самиот, не само... А иначе каква е методата за слабење? Па со микрорезонантна терапија, али мора да ја коригира исхраната, мора физичка активност, значи не може се... И за колку време може резултатите се дадат? За слабење? Зависи од... Кој си прашува кој што мага си има? Зависи од пациентот. Е, како е пациент пред вас? Треба подолго. Добро, ќе ве оставам да работите, бидејќи имате и пациенти. Ќе одиме и со госпоѓа Нина Синицки, таа да ни објасни за АС Медикус. Ние веќе слушнавме 25 години работиме. Така е, тоа е поликлиника за интегративна медицина и која користи секогаш неинвазивни методи и во диагностика и терапија. Значи, кај нас нема ништо што боли. Така. Нема никакво зрачење, нема никакви нузефекти. А како против синдромот Белмантил? Мислам, ова е поприлично растеретување, онака, за да... Па, вие знаете дека сум јас психијатар. Јас, или пациентот, прво разговарам и го опуштам малце за да... Пошто ја, например, мене сега да ми речете, застанете да ми направам ЕКГ, дека ќе имам тахикардија неверојатно. Не верувам, прво ќе разговараме малце. За се и се што... Значи, се може да се помине. Да. Прво анамнеза се зема, па после малку преглед, па после дури на снимање. Тогаш пациентот се осеќа овде. Нашата поликлиника нема болнички изглед. Така и се чувствува. Да, се чувствува како да е дома негде, како да е во некој стан и толку се опушта да многу му е пријатно и снимањето и лечењето. Уште 5 минути ви украдов од времето. Благодарам многу. Продолжите вие со пациенти, ние одиме со ќе ви украдеме малку со пругата таа да објасни. Може секако. Благодарам. Именно дом запевал. Останете со нас. Од мале ординација у почетку, АС Медикус је прерасла у прву приватну поликлинику за квантну и интегративну медицину, поликлiniku koja je postala poznata po uvođenju novog kvantno-informacionog pravca u medicini na teritoriji Srbije. Ovaj pravac karakteriše integrativni pristup u dijagnostici i terapiji. Želela bih također da se zahvalim svojoj porodici na beskrajnom razumevanju, podršci, toleranciji i ljubavi. Zato je ova nagrada kruna mog uspeha i kruna i nagrada za polikliniku koja već 25 godina radi i unosi inovacije u medicini. Hvala svima i još jedan puta. Господин Нина во уште еден дел од ординација, овде сигурно да ви кажам дека не сакам да легнам, барем сега. Овде сигурно се ќе се види, така, за маста на јетра, се тоа, така. Овде се работат различни прегледи од сите области. Ајде да збориме малку, ние за АС Медикус биорезонанца, значи, неодамна жена предприемач, или не знам како е во Србија. Предужетник. Жена змај. Змај, да. Змај. Тоа веројатно ви ласка. Да, тоа е престижна награда, цвет успеха за жену змаја, како да ја викат наградата. И за поликлиниката и за мене. Тоа е уствари патоказ и понатаму да работиме на иновации. Тоа е награда за иновативност во медицина. Ние сме прва поликлиника за интегративна медицина на Балканот. Пред 25 години воведовме квантна медицина на овие простори и интеграција на класична и квантна со најнови достигнувања на биофизика и електроника, јачината интегративна медицина. Што е разликата помеѓу квантна медицина и оваа другава медицина која што збориме? Квантната медицина во основа има цветот на вибрации и биоенергија одавно познат и признат во светот. Со него се бави визионерскиот дел од медицината, а тоа значи дека со неинвазивни методи на дијагностика и на терапија се гледа од човекот како целина, како целина. Неинвазивни методи се малку да преведуваме на јазик на граѓани. Неинвазивно, значи без контраст, без болка, едноставно значи, нема потреба да се зрачи, така нема потреба да правите рентген, така. Такви прегледи може да работат. Или да влегувам во ова глава да снимам. Нема никакви комори затворени, нема рентгенски зраци. Ага. Нема уфрлење на контрасти во мене. И 100% дава резултати точни? Апсолутно, резултати дава одлични. Аха. Се работи и кај деца, и кај трудници, без било какви контраиндикации. Таков начин, холистички, на посматрање на организмот како целина, возможува да ги видите сите етапи, од здравје до болест. Болеста не настанува однаш. Таа има 4 фази. Првите 2 фази, кога немате евидентни промени ни во лабораторија, нити на рентген, нити на ултразвук, вие можете со апаратите од квантна медицина да ги видите почетните дисфункции, кои не значат се уште оболување. Тоа се промени во комуникацијата меѓуѓелиска, во енергетската фаза, и ако во тие 2 први фази го процесот дијагностицирате, вие можете да го и лекувате, и стопирате, и да не дозволите да човек од 50 години носи кеса лекови со себе затоа што не дошол на време на преглед. Ваков преглед е пријатен и се советува барем еднаш годишно сите да направат вакви неинвазивни прегледи кои возможуваат да се на време открие превентивно секоја промена во организмот. Интересно. Да. Кој е тоа се руски методи. Руски методи, а сега се прават апарати и низ цел свет се работи. Овакви во Македонија или не? Квантна медицина. Не знам за Македонија, али комбинација на термовизиски и биорезонантни скенер само ние работиме. Никој повеќе не, никој не ги тие 2 апарати составил. Овде во Србија и во Србија, на Балканот, било каде. Термовизиската камера може секој 100 дел од степенот да го регистрира. Од телото топлотата се емитира на 2 метри во камера, која ги обработува тие податоци, и вие добивате термограми со точна ознака каде е упални процес, дегенеративен, бенигн или суспектно на малигно. И на основно тоа вие после со биорезонантниот дополнително гледате дали има бактерии, вируси, паразити, алергени во организмот, затоа што и тие имаат свои електромагнетни карактеристики, и кога резултатите од тие 2 прегледи ги обедините, вие добивате комплетна дијагноза дали се работи за дисфункција или за оболување, и тоа од комплетниот организам се прегледа. Се прегледува глава, врат, граден кош, срце, плуќа, сите стомашни органи, јење, желудец, станко, дебело црево. Не мора да голтате сонда за да видите желудец, гастроскопија, колоноскопија, се инвазивни дијагностички методи. Овде се прегледува на едноставен начин. Ако имаме индикации за некоја хирургија или ако се работи за некоја онкологија, тогаш се дополнително прави и гастроскопија, која исто имаме во нашата поликлиника. А така затоа, се прави исто така без... Со сонди се прави ако има потреба за онкологија. Ако ние видиме преку овие прегледи неинвазивни дека пациентот има сумневање за некој малигни процес, тогаш мора да се прават по протокол сите овие други методи. Али тоа се случува од 100% пациенти кои идат на преглед, барем 3-4 можност да понатаму. Добро, вие сте специјалист и по оториноларингологија, увонос грло. Тако е. Така е. Оториноларинголог и специјалиста за квантна медицина. Што е поликлиниката се? Интегративна медицина, значи спојување на сите све гранки на класична медицина. Имаме врхунска кардиологија, имаме невропсихијатрија, оториноларингологија, имаме гинекологија комплетна, имаме уштен спрат долу, имаме хипербарична комора, физикална медицина, значи сите гранки. Што беше хипербарична комора? Хипербарична комора. Ние сите имаме недостаток на кислород. Значи, во комората со 100% медицински кислород ние го одржуваме организмот и овозможуваме и на здрави луѓе да се ревитализираат, затоа што она што во воздухот го имаме сега е прилично оскудно со кислород. Загаден е воздухот и овде и во Македонија и сега. Кога ќе завршите со работа со господинот Александар? Да. Правите во овој работа или не за пациенти или не? Па, како кога. Медицината не прати секогаш и кога се среднуваме со пријатели, сите имат некој прашање свој од медицината. Тоа нас не ни е тешко. Не ни е тешко, Во иднина како планирате, што планирате? И понатаму да развиваме работата во поликлиниката, затоа што, реков, ние сме прва поликлиника за интегративна медицина, али стално воведуваме некои нови методи. Така воведовме и веда пулс дијагностика, тоа се базира врз аюрведската медицина. Што е тоа? Веда пулс, тоа е апарат кој на основа на вариација на пулсот може да процени каква е работата на сите други органи. Јас завршив и аюрведска медицина, пулсна дијагностика, ние можете да палпирате пулс. Можете да. Да, можете да палпирате рачно, али со овие апарати добивате меридијани, акупунктурни точки, едноставно потврда на она што индиската медицина и кинеската медицина пред 5000 години го поставила како ова. Сега некој ќе каже, јас ќе кажам, ова не е алтернативна медицина, не, така? Не, ова е интегративна, аха, или компаративна. Многу несрекно избран тој термин алтернативна. Да. Не може да биде алтернатива нешто што е старо 5000 години, така, на оно што е старо 200 години. Обично за алтернативно викат бајачки и такви работи, тоа кажуваат, ова е друга медицина, квантна. Квантната медицина е призната во светот, постои секција за квантна медицина при Српско лекарско друштво. Скапи сте? Не. Не сме скапи, достапни сме на пензионерите. Што значи еден преглед? Ево, еден комплетен, еве за мене, јас да дојдам, например, вратот ме боли да се. Нема да го снимиме само вратот, ние го гледаме организмот како целина. Нема да правиме преглед на физикална медицина, на ортопедија. А све ќе ме снимате? Комплетно? Мислам дека е пожелно секој еднаш годишно да направи преглед на термовизиски и биорезонантен скенер. Заедно, тоа е во вредност на 100 евра. Тоа е прифатливо и за сите пензионери. Добро. А имате скенирање одма, да, извештај со слики и описен текст кој предлага некоја терапија која е потребна. Добро, окей. Уште нешто ќе ви кажам. Ајде. Покрај дијагностиката со овие два апарати, често правиме компаративни прегледи на ултразвук, кој го гледаме овде, али тераписки имаме микрорезонантна терапија, рикта терапија, музикотерапија, психотерапија, сето тоа се обединува. Како да музикотерапија? Музикотерапија значи, пошто јас имам завршена музичка академија, се пушта одредена врста на музика за одредена дијагноза. Имаме Бах, Моцарт, да, музикотерапија е цела гранка. И што пуштате Бах и врз основа на Бах, например, што? Да, и разна врста на музика. И на пациентот му советуваме, например, 8 минути да слуша во текот на денот некоја врста на музика за да го смали својот притисок крвни. Сериозно? Најсериозно, да. Па дај да видам ако е до Баха да намалам притисокот. Нема да биде Бах. Или до Чековски, до кој да. Ќе најдеме некој друг за вас погоден композитор. Не, шегата на страна. Многу помага и релаксира. Не, добро е, јавноста во секој случај имаше можност македонска да се запознае дека постои квантна медицина. Мислам, ние сме слушнале за квантна медицина, но не знаевме што точно тоа значи. Дека практично, како видите вие, за да испитам 12-палачно срево, не мора да видите со камера до... Да, нема потреба да се... А добро, срце како се, например, оно што е со стентови, тоа што го прават и тоа? Срцето може да се прегледа преку биорезонантни термовизиски скенер и често се случува да на тој преглед ние видиме дека пациентот влегол во некоја аритмија. И ако има запушување? Ќе дојдеме до тоа. Ако има аритмија абсолута, кардиолошкиот преглед со ултразвук не ја диагностицирал таа аритмија. Али докторот после квантниот преглед го враќа кај кардиологот за да со 24-часовно носење на холтер се фатат тие епизоди на аритмија. Значи, тоа е многу опасен, тромбоеболески има потенцијал и може пациентот да заглави, да добие шлок. Тоа е прерипнување на срцето. Така е, ако има аритмија абсолютно. А добро, ако видите, може да се види запушување на... Може да се види, и, да. И како, например, оваа медицина што ние знаеме, нели со стенто и така го решава тоа? Да, ако постои поголем процент на зачепување на крвните садови, ние можеме тоа да го видиме преку биорезонантниот скенер, али ако е поозбилно, ако е тој процент преку 70%, например, ако се работи за овие вратните артерии, тогаш во секој случај мора да се пушти кај васкуларни хирург пациентот кој ќе ја изведе таа операција. А иначе без операција може? Например, ако не е во таа фаза дојде? Не, ако е во тој степен запушувањето, тогаш мора да се враќа. Ако не е, може со микрорезонантна терапија да се делува, да се отпуши и да се поправи циркулацијата генерално, да се подигне имунен систем. Многу ефект има терапијата истовремено, може пациентот да има неколку болувања. Може да има и проблеми со крвните садови, може да има гастритис или чир, може да има коштан од главните губи, мигрена. Тоа се лекува со еден програм тераписки од 12 дена, секојдневно по пола сат. И тоа е многу поефикасно него земање кеса лекови од разни области. Ние наравно се трудиме во почетокот да ја смалиме количината на лекови. Не ја исклучуваме нормално, али ја смалуваме толку да пациентот функционира многу подобро со микрорезонантна терапија и со се помала доза на лекови. Ја го дојдуваме пациентот до фаза на ремисија. Тоа значи кога нема тегоби. И тој период на ремисија може да трае доста долго и ја повторуваме уште една серијата и тогаш е пациентот излекуван. Значи, целта на квантната медицина не е да лечи болести доживотно. Класичната медицина лечи симптоми и болести, а квантната се труди да го вклучи собствениот систем на саморегулација, самоизлекување, да ја вклучи собствената фармаколабораторија, која лучи се и антибиотици, антимикотици, серотонин, ендорфин, се во доза која треба и која доаѓа на време без нуз ефекти. Тоа е разликата меѓу класична и квантната медицина. Нина Синицки, Александар Синицки, благодарам што бевте дел од овој серијал Патот до успехот. Импресивна биографија, интересна приказна. И ние ви благодариме за гостувањето овде и за емисијата која направивте овде или во клиниката, во поликлиниката доаѓаат од Македонија. Како да не, многу луѓе доаѓаат и од Македонија, али и од околните земји. Мислам дека колку што можевме објаснивме што е тоа. Да, не само на медицина, меѓутоа веројатно ќе ни требаат уште многу емисии доколку одговараме буквално на се и се враќаме назад како што се враќаме. Ви благодарам многу и ви посакувам уште еднаш многу успех. Вас ви благодарам и за емисијата, али ви благодарам и што ме подсетивте и ми евоциревте спомени од Македонија, од нашиот животен пат кој е од Македонија па до овде до кај што сме сега на ова место. Ви посакувам многу успех уште еднаш. Ви благодариме. Се најубаво. Се најубаво. Ова беше приказната на, ајде да кажам, семејството Синицки кои што од Битола живеат овде во Белград. Вам, почитувани, ви благодарам што не гледавте. Следете уште едно издание на Патот до успехот веќе за 7 дена. До видување.